prilično turbulentna nedela. Po propadanjeto na последниот обид, најдет петок во Пржино, да финишират разговорите или да бидат пресечени во последниот момент во кој можеше да се направи точка, да се направи проценка, докаде се процесите кои треба да доведат или не до предвремени избори на 24-ти. Се што се случуваше од понеделник, за некој изненадување, за оние кои гласно не го кажувале својот став, беше идеална прилика да речат да се кладевме, ние ке бевме во право. Тоа е точната нарав на Никола Груевски. Во меѓувреме, прилично разочарување во оној круг кој постојано мантраше дека може би опозицијата е слаба да се справи со се присутниот режим, но меѓународната заедница секако има некаков план. Е, токму тие што се кладеа на планот на меѓународната заедница, денеска се чувствуваат прилично изневерени, па прават мало бегство во тоа дека може би Хан е само конфузен и имаше лош ден, но имаше доволно денови во кои комесарот не се поправаше, туку напротив, ги потврдуваше своите уверувања дека за него вистинската цел е да се исполнат сите договорени точки, вклучително и датумот од 24-ти. Веднаш потоа, да сочекаме како ќе реагира официјален Вашингтон. Е, токму таа последна порека од американците некако е протолкувана како став кој значи дефинитивно предавство на проевропските сили во Македонија. Што всушност одгледавме оваа недела? Има ли простор за разочарување од некакво нагло свртување на курсот на меѓународната заедница, или има некаква сепак генеза од која можеше да се очекува дека во финалето или разрешницата на договорените услови од Пржино ќе го видиме вистинското лице на актерите кои во еден момент може да одберат некаква вис мајор ситуација поради која сите внатрешни проблеми на Македонија ќе бидат тргнати понастрана, само да се обезбедат некои во овој момент потполно нејасни меѓународни причини поради кои се ита Македонија да се стабилизирала со тоа што на избори брзо ќе избере јака и не знам во тој случај каква е таа кредибилна влада. Што всушност можеме да исчитаме од пораките? Вечерва разговарам со Арсим Зеколи, колумнист и аналитичар, добро вечер. И Бранко Тричковски, новинар. Благодарам особено што по прв пат правите напор дека телевизиската камера не е најстрашното место од она удобното кога седнувате и пишувате текст и го проверувате повеќе пати. Добро вечер, задоволство ми. Да. Еврокомесарот напишавте, од европјаните во Македонија направи бандити, а од бандитите фаворити. Толку е ли едноставен заклучокот од тој последен настав на Хан после пропаднатата средба во Пржино? Па сега, видите, вака, ние подолго време тие што се сметаме проевропски, промодерни, прозападни и така натаму луѓе и структури тука во Македонија, се чувствуваме на еден начин изневерени од позицијата на не би рекол на Европската Унија, туку на поединци во Европската Унија, вклучително и на комесарот Хан, како и на некои структури, поединци и така натаму во американската администрација. Ако ми дозволиш, Оливера, ја би направил само еден мал фовет, кој би бил над овие дневни, да речеме, дневни соочување со ситуацијата. Моето становиште е дека, ако тргнеме малку наназад, не толку многу длабоко во историјата, да речеме од времето на Тачер, има една интенција за разорување на обштествата. Маргарет Тачер тоа го направи со Британија, разорување на обштествата како субјекти и една нагласена индивидуализација на обштествата. Кога беа немирите во Лондон, тоа го повтори на свој начин Камерун. Слични работи се случува и во кога беа овие немири во Париз и така натаму. Значи, една десубјективизација на обштеството, тоа во Македонија е нешто што го прави ВМРО ДПМН, една маргинализација и разорување на македонството како еден субјект кој може да решава некои работи. Тоа е едната работа, а втората работа,
која се одвива на глобален план во Европа, па и во светот, е еден прогон на хуманистиката. Прогон на хуманистиката. Еве, денеска читаме тоа дека и во Јапонија некои слични работи ќе се случуваат. Значи, изведување на обштественниот дискурс на практични работи, на корисни работи. Тоа исто така тука го прави ВМРО-ДПМН и по таа линија, значи по тие две линии, прогон на хуманистиката и разорувањето на обштеството као структура и као субјект кој може да се јави као фактор на решавање, речеме кај нас за прашање како што е името, идентитетот и така натаму, тоа се работи кои се компатибилни со западните видувања. И по таа линија доваѓа ова, да речеме, ние кои инсистираме на класичната структура, да бидеме прогласувани за бандити, ба не условно кажано и така натаму, не кооперативни и така натаму, а овие другите, кои до вчера беа антиевропијани и така натаму, да бидат прогласувани за фаворити на одредени структури во Европа. Мислам дека тука е таа синхронизација. Кога зборуваме за тоа како е невозможно сите овие години да не проработи нашиот инстинкт за навремено препознавање на опасностите, веројатно никој од нас не е подготвен затоа што дневно се справуваме со проблемот, тоа дневно со ВМРО-ДПМН не траја 10 години. Да биде искрен и одговорен во својата анализа, па конечно да се речеме себе си, наследството во овие 25 години е толку многу скромно, што не ги поправи нашите алатки за да осуетуваме и навреме да препознаваме опасности и тенденции од овој тип за кој што зборува Тричковски. Оти денеска се станува неверодостојно. Кога ќе речат во прашање слободата на медиумите, спасот елементарно на субстанцата, на слободата и демократијата, ове 25 години нема временски одсечки значајни во кои сме живееле во слободе, демократија и слободни медиуми, поради кои инстинктот ни работи дека сакаме да се вратиме на таа точка што сме освоиле. Всушност не освоивме никаква планина. Често кога зборуваме за тие 25 години, мора да кажеме дека сепак и јас, и вие, и Тричко, имаме живеено во едно време кое не принудува да се подсетим на таа изрека дека една група на луѓе учат од своји грешки, друга група учи од туѓи грешки. Една група од оние таа хуманистичка бранша учеше од туѓи грешки, оние што се случува во Србија, например, во 90-тите години, кога следа што се случува и како тоа ќе се применува на други места. Малку понатаму може да продолжиме се надоврзам на ова што Тичко го кажа за таа тенденција која доаѓа од Западот во однос на обштеството. Тоа не е нешто ново, тоа е почеток на 80-тите години. Неколку пати го имам повторувано, па и пак ќе кажам. Таа политика на изолација, криминализација и деморализација на обштеството. Десубјективизација. И последниот елемент на тоа е нормализација, која по ништо не е нормализација, сем по таа димензија која иде по волја на власта. Второто, дека тоа не е инцидентално, туку дека е продолжение, пак ја повторам уште еден детал. Славната колумна на Роберт Купер од 2004 година во Гардијан, која во однос кон Балканот отворено заговара и ги советува владите на Западна Европа дека на Балканот треба да се применуваат принципите на джунглата, соработка со силните. Значи, тотална десубјективизација на другите. Преведено на наш терен, како тоа се врши? Оваа забуна која трае е дека таа техника на десубјективизација на обштеството се одвива преку форсирање на процедуралност. Во кој се е сведено на закони кои забораваме, се искроени во последниве 10 години така да идат по волја на власт. Во кои процедурите се провидно демократски, но гледам дека сите инструменти се во раците на таа власт. Медиумите се проформа отворени, но само во она мерка во која некои прашања не треба да се чепкаат. И тука доаѓа таа збунетост на обштеството, која чувствува дека има многу дим, ама никој не знае каде е огинот. И затоа е таа разочараност, таа призма разочараност која тлее кај нас, иако нема причина. Се тоа што се случува еден дел од таа епизода. Време да им се каже и на граѓаните дека
Борбата против оваквата власт, против груевизмот, не завршува со пад на власти, не завршува со демисија на Груевски. Тука е дел од еден процес на созревање на општеството и враќање кон она што ние никош не се го имале, за разлика од Западна Европа. Нашиот базамент е се уште комунизмот. И од страна на десничарите, и од страна на левичарите. И во борбата против комунизмот, таа референтна точка на десничарите сепак останува тој тоталитарен менталитет на комунизмот. За разлика од Западна Европа, каде што тој базамент е либерализмот. Додека не направиме исчекор да го освоиме тоа поле, ние ќе се вртиме во круг. Колега Тричковски, кога денеска зборуваме условно за шанса на Груевски како одличен читач на ваквото поведение на емисарите за кое вие зборувате, вклучително веројатно и вашингтонската епизода, и проценките, како конечно Хан, јајки се во оваа ситуација, ке можете да му изнудите изјава, за мене е тоа најневеројатното. После таква долга средба, еврокомесар да соопшти дека и во Европа проблемите, кога настануваат, најчесто настануваат затоа што е слаба опозицијата, од што заклучив дека веројатно и во Унгарија проблемот не е Орбан, туку тоа што Унгарија, освен што нема море, нема ни јака опозиција. Овде кога се зборува за ваков концепт кој условно застана на страната на Груевски, многумина ќе ви речат што да ви правиме. Бевте на погрешната страна, вие сте поразени затоа што ова се персонализира во другиот политички субјект СДСМ. Ретко кој чувствува дека ваквиот однос во разговорот на представниците на Европската Унија со македонските политичари е пораз кон другиот круг во обштеството кој требаше да ги чува вирални тие вредности за кои можеше понатаму да се води полемика. И тој круг е сега, ликвидиран, условно речен. Аз се согласувам, абсолютно. Аз мислам дека е еден од факторите на ваквиот развој на ситуацијата, е тоа не од денеска и од вчера, туку развој на ситуацијата може би 10 години, дури 20 години, може би целата таа транзиција, е во, јас ќе кажам, не разбирањето на денешната опозиција, на Социјалдемократскиот сојуз, на основните тенденции и процеси во светот. Ова сега што го кажа Арсен Зеколи околу таа десубјективизација на обштеството и процесите на индивидуализација, на спуштањето, на отворот на обштествата и на државите, на земите во однос на глобалните геополитички и можни разместување и поместување и така натаму. Значи, ние имавме само една мала дигресија, да речеме, околу проширувањето на НАТО. Која беше позицијата на Македонија? Позицијата на Македонија беше одбрана на достоинството, одбрана на името и така натаму. Значи, пречки од аспект на субјективитетот на обштеството. Сега да се вратам нова околу опозицијата. Значи, ние имаме опозиција која е недоволно капацитирана кадровски, недоволно идено капацитирана и доктринарно, и по таа линија остава впечаток дека не е во состојба да ја преземе судбината на државата во своји раце, во судир со една ваква моќна организација како што е ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е голем проблем, ја не знам како тоа ќе се излезе. Мислам дека се нужни многу сериозни таму промени и во поглед на... Но моето прашање е зошто погледот на остатокот, на обштеството во кое е всушност сега преселен целиот немир. Целиот напор на политичкиот процес е како да ги стабилизира лидерската четворка или тој политички формат, да создадат консензус, диалог, но тие на ниједен начин не можат да го испразнат ова што во обштеството веќе предолго тлее и се разбира дека во тој политички круг нема ниту идеја, ниту капацитет, некои прашања да бидат испразнети. Зошто нашиот однос би бил да седиме и да наблюдуваме СДСМ визави ВМРО?
Не, па не знам, тоа е прашање на капацитетот на обштеството. Се разбира, ние сите овај седиме и чекаме контакти и разговори на четирите најголеми, најголеми партии. Гледайте, тоа, како да кажам, може да има, има основи во некои историски напластување, кај, особено кај македонците. Ние во историска смисла сме научени да така да чекаме некои решенија, еднократни решенија од некаква дистанца. Тоа така иде уште од конгресите, од Берлин и така натаму, и од Букурешт, и од, и од времето на Југославија и така. Значи, не сме во состојба да се организираме и да одговориме на историските предизвици. Туку се оставаме на некоја актуелна конфигурација политички и така натаму, што ствари не е добро. Ви изгледа ли дека, ако сега во овој момент ВМРО-ДПМН, пребројувајќи некакво своје мнозинство, три наспроти еден, остане доследно на својот став дека нема попуштање, изборите се на 24-ти, се да само остане на својот став дека на тие избори нема да се појави, колку и тоа надворешно да изгледа страшно, дека залудно било потрошено времето и на крајот завршуваме во концептот на Никола Груевски, нередко сте пишувале дека работите мора да се остават да отидат до својот крајен абсурд. Инаку разговорот е невозможен да го портретирате Никола Груевски толку долго, а повторно многумина да не сватат дека тоа треба да се донесе за својот конечен абсурд, па работите на некој начин да станат појасни. Па... Дали евентуално таква ситуација е единствената која го има потенцијалот оној граѓански немир, македонската пролет од 2015 година, да ја врати повторно во живот? И вие нередко сте пишувале за пропуштената шанса дека кога разговарате со режим, не може да одите во пржино, во вила и да преговарате со режим. То сигурно. Гледи, Оливера, главниот пропуст на опозицијата, според мене, беше кривата дефиниција на тој конфликт во Македонија. Значи, они тој конфликт го третираат како политичка категорија и како таков пристапуваат во некакво решавање. Тоа значи политички, процедурално, што збореше Арсим, Зеколи, во собранието амандмани, во пржино преговори, работни групи и така натаму. Мојата теорија е дека Македонија нема проблем со политички противник кој се вика ВМРО-ДПМН, туку е тоа нешто надполитичко. Тоа е една многу сериозна работа. Јас се кажа вака, да речеме, повикувајќи се на Емил Сјоран. Ние се соочуваме, и тоа е сега драмата на Македонија, значи со политичка концептуализација на митот на ВМРО, според дефиницијата на Сјоран, кога се доаѓа до политичка концептуализација на еден мит, тоа се времења на декаденција и на близина на смрт. Као што ние денеска можеме да почувствуваме дека луѓето се плашат дека е губена државата и така натаму. Тоа е тоа. Значи, а кога имате, кога од еден политички концепт прераснува во мит, тоа се времења на просперитет. Според тоа, ние така треба да гледаме на ФМРО како една страшно опасна мисија за растурање на Македонија, јас тоа го викам, декапацитирање и историско десубјективизирање на Македонија. Затоа што во тој концепт на ВМРО, Македонија, националната реализација на Македонија и државната реализација на Македонија се врвни изневери на основните принципи на ВМРО. А изневерата на основните принципи на ВМРО се казнува со смрт. Ова, сега ова радикално, јас сум го пишувал тоа, но не сум го изјавувал вака на телевизија. Значи, ова е, ние се соочуваме со смртна пресуда на државата и на нацијата, како одмазда за Аслом и за се што следеше од Аслом навака како развој на една национална идеја и на една државна идеја. Додека ние тоа така не го разглобиме, додека не влегнеме во едни културни димензии на политичкиот судир, во митолошката основа на тој судир, во идената основа на тој судир, ние нема да имаме решение. Ние, тоа опозицијата одбива да го направи. Можам да замислам зошто, од опортунистички причини,
се плаши дека тоа премногу ќе ги заостри внатрешните конфликти, дека може би ќе доведе до некаква форма на граѓански судири, да не речам војни и така натаму, но тоа, тие опасности стојат. Но од друга страна, ако ти тоа не го отвориш така, опасностите стануваат уште поголеми. Затоа што гребеш по другите теми кои не се релевантен одговор. Абсолютно, иде и се движиш во една погрешна насока. Во таа смисла, да речеме, воопшто темата за изборите е промашена тема, уште пред пржино. И мислам дека тоа се сериозни грешки. Господин Заколи, тоа што сега лебди и некаде кон крајот на својата прилично долга изјава, Хан го нафрли како би требало да имаме во предвид, Македонија во исклучително лоша состојба, но треба да имаме во предвид дека тука околу нас се врзмаат опасности кои имаат многу посериозен дестабилизирачки предпоставен потенцијал, поради што кројката на македонската криза треба релативно брзо да биде фатена. Можно ли е она што денеска го пишува поранешниот шеф на мисијата во Скопје, господин Фуере, да се работи за до тој степен изворно неразбирање на тежината на политичката криза во Македонија, за можете да помислите дека брза легитимација на власт може да биде гарант за опасностите од, да речеме, бегалската криза е предпоставувам таа, а при тоа да не помислите дека тоа само ќе ескалира македонската криза и дека ние веројатно ќе сведочиме за далеко посериозен екзодус од Македонија кон Европа, а на границата ќе бидеме одговорни меѓу другото и да држиме многу од оние бегалци кои се последица на замешателствата на западното општество на во нивните држави. Реакциите кои следија по последниве потези на ЕУ и САД отварат многу димензии за дебата. Но ајски се навратам на она што минатата година се случи и ехото се уште трае. И пак да се надоврзам помеѓу вас и Тричко. Минатата година имаше ерупција на граѓанско обштествено незадоволство. Што значи имаше едно виножито од разноразни тенденции, разноразни групации. Испаѓаа гласови, движења, мислења кои беа нешто ново за нас. Испаѓаа некои луди деца кои баш не беа конвенционални и нуда еден нов жар. И што се случи? Ние се фокусира на тоа што направи ВМРО-ДПМНЕ или СДСМ. Но аз би го сублимирал на друг начин. Тоа е она матна и вечна игра на манипулација на политиката. Таа го зеде и го стави сиот тој без во процедури. Убедувајќи не дека тоа треба закони, па правила, па комисии, па собрание, па ова, па она. Значи, сведувајќи ја токму во оние категории каде што тие се махери, каде што се тие контролори. Убедувајќи не, тоа и Али Ахмети често знае да го каже, има некои работи кои вие не ги знаете. Зошто не ги знае? Но тоа е таа вечна игра на... имаат еден фудбал збор американци да хајде салами. На криење и на... во исто време, на фрустрирање на јавноста, дека ние сме боговите од пантеонот, во кој се знаеме, вие не ги гледате, вие гледате само еден дел. Но тука и доаѓа судирот. Видејќи тие процедури се секогаш кратко трајни. Ако не се преведуваат врз обштеството. И обштеството останува пак немирно и денеска. И сите овие интервенции на господинот Хан има тој ефект. Веќе 3 или 4 години успехот на политиката на ЕУ се граничи во период од 3 до 4 или максимум 5 месеци. Рок за создавање избори, на купување време. Но јас веќе сум убеден дека овој однос покажува нешто друго и многу подраматично, дека тие немаат визија. А доколку ќе каже дека не имаме, јас имам едно прашање, визави легалската криза. Каде беше таа визија на умните глави од Брисел и Вашингтон кога удираа по Сирија? Не може да предвидат дека ќе тргне да брана бегалци? Или второто, не може да го разберам никако, зошто е тој фокус врз Македонија? Јас колку што знам од географија, Грција има граница и со Бугарија. Една фина, убаво средена земја членка на Европска Унија, која се граничи со Романија, па потоа се граничи со уште една Унгарија, зошто мора низ Македонија. Тоа не може да значи ништо. Но само сакам да кажам дека тие прашања на сонежи отвара многу дилеми.
отварат некои други дилеми повторно кога ние зборуваме за Европска унија. А тоа неколку пати ја кажувам дека треба да направиме разлика што е Европска унија, што е Европа. Ово што ние го збориме е залагање за Европа. Тоа што господин Дхан и четворката го зборуваат за ЕУ, ерго пак за процедурата, не за духот. И второ, во таа Европска унија или во таа Европа веќе гледам дека има земји кои го побиваат она што многу чудно господин Ховид сакаше да не убеди дека САД и Европска унија се на исто рамниште, во исто, со исто мислење, со исто збор. Некој ден подоцна се покаже дека не е баш така. И дека може би е грубо звучено, господин Ховид лаже. А лаже бидејќи очигледно нешто наситил. А наситил таа дискрепанца помеѓу две политики кои ги чувствуваме. Зошто токму Германија е таа најгласната? Ние, бидејќи веќе ме нарекуваат аналитичар, па да се докажам. Бидејќи станува збор за два различни периода. Периодот на Вашингтон, Лондон, или на Австрија, или на Италија, или на Грција, се базира во стабилността. Тие не доминираат одека со инвестиции. Тие доминираат со војно-безбедностна структура, која е наследена уште од времето на војните. Германија, од друга страна, доминира со економскиот инцентив. И тука тие не може да се сложат со овој период, бидејќи знаат дека тој однос на стабилност како врвен приоритет на демократијата ќе предизвика еден многу чуден ефект кој го гледаме сега во Молдова или во Украина. Кој некој ќе каже, значи, до промени се доаѓа единствено доколку се дестабилизира. Овој период не на нас овдека, туку природа на господинот Бейли, на господинот Орав, на господинот Гарет е инцентивот за дестабилизација. Тоа што го кажам во некои други емисии. Колку земји од поранешниот Советски сојуз, од Магреба до истокот пропаднаа поради тоа што немаа демократија, а имаа стабилност. Но на каква? По истој метод на деспотизам ориентален кој што го импонира господинот Груевски и Ахмети. И сега сето ова звучи академски штуро, стерилно, додека не ни се случи Куманово 2. И затоа, за да дојдеме до некои одговори овдека, треба да видиме и таа динамика на односи меѓу она што ние го ставаме онака кутура меѓународна заедница, сметајќи дека тоа е еден пристап. Не, не е еден пристап. Тоа веќе се гледа и во односот во самата меѓународна заедница, во самата Европска унија, во односот помеѓу трансатлантските партнери и во приоритетите на тие одредени земји, како кон нашиот регион, така и кон поширокиот, може би кажал, евразијски и медитерански базен. Да, извини, да. Може би треба да нагласиме сега ова, речеме, доста критички интонирана расправа околу Европската унија, нејзината позиционираност кон прашањето во Македонија. И еден, може би, друг аспект, кој фрле едно друго светло. Јас мислам дека со сите тие слабости за кои ние говориме, дека во Македонија сепак е во тек една ерозија и едно ниво на демонтажа на режимот. На Никола Груевски и на ВМРО ДПМН. Мислам дека и во Македонија, во општеството македонско, односно во Македонија како општество, и тоа пошироко од овие опозицијските структури, и во меѓународната заедница, вклучително Европската унија и ЕСАД, има едно ниво на зрење на таа свест дека потенцијалите, идејните, правни, државни, секакви потенцијали на режимот се исцрпени и дека единствената работа која на тој режим останува се елементите на сила, може би делумно и финансиски, но сите други кредити се потрошени. Што сакам да кажам? Дека може би, ја сакам да верувам дека е тоа така, дека овие слабости се одредени фази на амортизација на крахот на тој режим, во смисла на тоа да не тоа доведе до некоја поширока дестабилизација и така натаму. Врзано со слабостите на опозицијата за кои говоревме.
се обидуваат полека да го стимнат по скали, наместо да го турнат низ прозорецот на начин на кој што очекува многу тие либералните европејци, уверени во дека вредностите ќе дефинираат кој како ќе се. Имам така печаток. Види, Оливер, тој систем, тој режим кој трае 10 години, кој е, ево и по моја мислење, исцрпен, носи еден проблем со тоа што има една голема маса и една голема инерција која, која оди натака и која е многу тешко да се изконтролира квалитетно. Таа топка, таа што се тркала по планината, да се сопреа, да не однесе доле лево-десно куќи и многу жртви. Мислам дека е тоа во прашање. А сега како, кои се тие техники на тој премин? Тоа е друго прашање. Дали е тоа, јас мислам дека изборите во овој момент, тоа не се решение. Дали ќе биде решение или едно од решенијата, одлагањето? Дали оставката на Груевски и одлагањето на изборите се дел од таа игра која е уствари не победа на Груевски на таа опција, туку нивен пораз? Тоа е големо прашање. Јас имам пишувано некои работи дека може би оставката на Груевски и предизвикувањето на таа една сериозна еуфорија на страната на режимските сили и депресијата на страната на овие опозициските сили беше предизвикана со цел да се амортизира тресокот, да речеме, фактот на таа оставка. Може би е тоа да кажеме една автосугестија. Но Тричко, денеска пуштате телевизор и целата битка, откако почнува сето со бомбите, па завршува со 17. мај, па влегува во тој процес на преговарање. Денеска имате ситуација во која Никола Груевски не е ништо, лидер на тие што си го избрали на Конгрес во Куманово да е лидер. Тој денеска во хотелска сала огромна ги преслушуваше сите министри, дури не беше тука ни овој, како го викат, министерот за организирање, премиерот за организирање избори, ги преслушуваше сите министри и тебе ти наполно јасно дека тој секој ден ќе испраќа порака дека ништо не се променило. Тоа, таа хартија што е напишал до собрание и тие нешто гласале, ништо релевантно не минува. Затоа во таа смисла помалку не ми е јасно како ние брзо, како граѓаните брзо ги почувствуваат овие субтилности за кои вие зборувате како техники на симнување на доволно силен режим без стресок, кој веројатно немаме особена кондиција да го издржиме, а при тоа со врска да се консолидираме после тоа и да можеме нешто и да сработиме, а во меѓувреме ќе не пресретнат избори. Па не, ја не сум сигурен дека ќе не пресретнат избори. Мислам на 24 дека сигурно нема да има. Тоа е така едно моје становиште. Па дури и да има. Тоа на тој момент не оди во прилог, по моје мислење, на режимот. Него оди во прилог на ова, ја што го зборев предходно, значи на зголемување, на дефинирање на тој конфликт. Таков како шо е. Значи, ќе имаше една хунта која си организира избори и така натаму, и ќе паднат овие сите маски и така натаму. Значи, во таа смисла тоа е добро. Значи, ние ќе излеземе од шемата 10 години да расправаме со хунтата амандмански расправи за измени на закони, глупости и така натаму, дарчиме време и енергија. Него ќе се концентрираме на ова. И можно е врз основа на вакви анализи и вакво фразове на ситуацијата да се роди некоја нова политичка структура која ќе биде во таа смисла по-радикална, значи која ќе го радикализира конфликтот. Проблемот на СДСМ, ова е втор проблем или трет по некоја скала, беше во тоа што цело време го амортизираше конфликтот наместо да го радикализира или да го потенцира. Таа го смируваше. Таа
цело време нас не занимава со тоа дека тоа е проблем на некоја група тамо, луѓе кои малце прават криминали повеќе или помалци и така натаму крадат тапаши. Овде ќе треба да направим пауза за реклами, но ова ми е важно и секогаш сум била во дилема, дали е иста одговорноста на нас кои ќе се собереме на некаков протест и велиме не делат од влезната врата 200 метри. И на оној кој што седи, да речеме, на Бихачка и кој што знае дека тие 200 метри не се само 200 метри. Тука ве делат можност и опасност за крв, жртви за кои ќе носите политичка одговорност. Ми се чини дека таа точка никогаш не ја разбираме кога ние си замислуваме во разговорите чекори и кога еден политички субјект треба да ги размислува чекорите. Но овде правиме пауза за реклама, па ќе продолжиме. Со двојното дејство, Ангал брзо ги уништува бактериите и вирусите и ефикасно ја странува болката во грлото. Ангал, распрскајте ја болката за миг. Искористете ги одличните услови за стекнување собствен дом. Во промотивниот период до 31.3.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Добро е да знаеш дека имаш некој што секогаш е тука, подготвен да ти го олесни денот. Со ePunkt плаќајте ги онлайн вашите фактури за електрична енергија со само еден клик. Регистрирајте се за ePunkt на evana.mk. Evana, секогаш тука за вас. Мислам дека е време да почнеме да живееме заедно. Опа, женитба! Пуштете ги добрите работи. Добро да звучат. Од Хемофарм. За секој е добро. Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион. Два типа на кашлица. Различен пристап. Гледајте го Европското првенство во ракомет во Full HD. Со VIP Connect добивате телевизија со најголем број HD канали, супербрз интернет и фиксна телефонија за само 999 денари месечно, како и нов телевизор на 48 рати. Изберете Samsung за 499 денари месечно или Philips за 699 денари месечно, заедно со Близу. Повеќе за вас. VIP. Телекабел. 19 години во врска. Вкусни деликатеси кои ги будат сите ваши сетила. Префинети вкусови. Вистинско гастрономско уживање. Единствено во деликатесен Тинекс. Улица Даме Груев, во склоп на новата катна гаража Тодор Александров. Во мојот ресторан секогаш му верувам на својот нос. Затоа, кога носот ми тече или е затнат, веднаш ми треба проверено и ефикасно решение за целото семејство и децата. Осетливите носеви бираат оперил. Кога се вратив од војска, раскинавме. Таа си замина, јас почнав да студирам и да ја изневерувам. И тоа со негазирани безалкохолни пијалаци. Струнка и јас. Шо да ти расправам? Струнка. Традиционално освежување. Супер наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 машини за перење. Секој ден по една и многу други награди. Отвараш, уживаш и машина за перање добиваш. На здравје кафе со Елит Кафе.
Хотел Тино, Охрид. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан со поглед на прекрасното Охридско езеро. Располага со спа и велнес центар, джакузи, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште и сала за состаноци. Ресторан и летна тераса со капацитет од 250 гости. Хотел Тино, Свети Стефан. Години знаеме и создаваме, вложувајќи во вашата иднина, постојано поддржувајќи ги вистинските вредности. Заедно градиме подобро утре. Вашата доверба е нашиот мотив за повисоки цели. Вашата сигурност е наша обврска. 60 години Комерцијална банка. Заедно создаваме вредности. За коли во, во сообщението на британската амбасада има еден интересен детал, еднакво шанси за еднаков настап на сите на изборите. Сето одлично звучи, меѓутоа кога ќе видите дека во предизборието ВМРО-ДПМН има можност да плати скоро 2 милиони за лобисти само во Соединетите Американски држави, тоа е веројатно јасен знак дека на изборите не се прашува колку милиони може да се потрошат, а ниту било која институција ќе биде сериозна да го провери првиот греф, а тој почнува со изборната корупција. Треска, кога на луѓето ми мислуваме дека целиот овој потек што се случи во понеделник е само обид ВМРО-ДПМН на масата да конвертира предност во преговорите, затоа што секако ќе се разговара за друг датум за изборите, но тој никако да не биде тој што ќе го бара СДСМ, бидејќи се заканува во целиот процес распуштање, веќе изгласано распуштање на, на парламентот. Кога ќе речат дека СДСМ е слаба да ги препознава и осуетува потезите на сеприсутната власт, ми се чини дека тоа се нашите знаци на, на нервоза, бидејќи некако сме се согласиле дека тие ќе треба да ги бијат сите битки во име на, во име на нас. И предпоставам дека таму требале да седат такви мудреци, што уште во јуни и јули требале да знаат дека има таква власт, што на 15 и 20 јануари нема да му дозволи на специјалното јавно обвинителство да има пари да може да функционира. Просто толку е раскошен арсеналот со кој може да се блокира, да се блокира се. И сега прашањето, има ли смисла да се врзува повторно надежта на граѓаните само за условно речено новиот рок и прочистување на избирачкиот список и нешто околу медиумите, на вистина не знам што е возможно околу медиумите, ако во меѓувреме ВМРО-ДПМН е завршил една друга многу важна работа. А тоа е таа мантра дека оставете како играат меѓу себе, меѓународната заедница има план. И овој удар од оваа недела, всушност, тоа го урива во очекувањето на луѓето кои беа подготвени да отидат зад параванот, бидејќи имаат некакво чувство дека е фатена кројка на целата, на целата оваа приказна. Политиката е перцепција. А нашата улога, барем како политичари, е тие перцепции да ги расчлениме на детали, да им ги дадеме како парчиња од мозаик, да им се покаже дека ова е лажна перцепција. Да почнем од посетата кај Бајден. Тоа ми беше мене една прекрасна причина за сладко да се насмеам. И покрај сиот тој очај што таа опозиција сама се надеси во себе си, леле што значи ова. Па еве што значи. Месец дена пред тоа, 6 или 8 колку беа лидери од
регионот се сетна со тој ист Бајден без пари. Тој ист Џон Кери дојде во Приштина, дојде во Белград без пари. Ја не знам колку чинела лоби група да се плати Анджела Меркел, да дојде и во Тирана, и во Приштина, и во Белград, и во Загреб, и на секаде. Тоа е гест на очај. Еден премиер на една земја, кандидат за НАТО, на една земја кандидат за ЕУ, на една земја која самата се фали дека е битен елемент во американската стратегија за борба против тероризмот и стабилност и сето тоа, да трчкара наоколу, да бара и за 200, 500, 300 или не знам колку долари, да има една фотосешн со Джо Бајден, при што Джо Бајден и тоа го искористи да со својата гестикулација и фино, смирено поставени раце на маса, му каже дека ние не сме партнери. Јас и ти не сме. Јас и твојата земја, да. Јас и ти не сме. Затоа, сето ова фама и ова депресија, која смислено ни ја сервира медиумите на ВМРО ДПМН, а вајните стратези на СДСМ ја голтаат и повторно ја сервираат, преко нивните катаклизмични погледи, ме тера да ве подсетам на едно многу интересно прашање. Кога точно падна Милошевиќ? Која година? 2000. А формално 2000. Одлично, одлично, да, формално. Да, да, бидејќи 98. Затоа размислувам сега во каде ме антидатирате, да. 98. Ова е 98-та за Груевски. За во очите на меѓународната заедница, која ги заслужува сите критики, но тоа не го прави за еден наша симпатија или милост, туку поради своите интереси, он знае дека тоа е изгорена карта. Тој не може да гарантира. Но тој може да биде катализатор на други проблеми, ерго, да се навратам на стабилноста, во која тој веќе не може да решава. Он не може да смирува. Неговиот модус операнди е нон-стоп да биде контролор на мир и немир. Но тој не е проблемот. Проблемот е како таа празнина да се пополни со нешто што е, ќе даде барем призвук на стабилност, на некакво движење напред. Пред неколку месеци напишам, и пак ја повторам, 98-97, странците разбра дека проблем е Милошевиќ, но проблем е и опозицијата. Зошто? Бидејќи секој дел од таа опозиција на извесен начин беше дамкосана од власта. Од Драшковиќ, од Коштурица, од Џинџич. Сите непостојани во тие шетања на амплитуди од тежок национализам до еден хипи либерализам, тотално нереален за овие околности. Прашањето е, ние премногу се имаме фокусирано на Груевски намети. Работата е, кој е субститутот? И жалавно, доколку ова продолжи, стравувам дека и СДСМ може да се најде во таа ситуација како и ДПА. Да биде сметан некако катализатор на нервозата и на бунтот против власта, туку како пречка. Како што беше Менду Тачи визави Али Ахмети. Затоа, за нив, ова веќе не е прашање, се ближи моменти во кои ќе мора да се определат. Јас не сакам да навлегувам, ниту да ме навлечат повторно во тие процедуралности на избори, на датуми, не баре 60 месеци нешто ќе сменат. Мене ме интересира она, кој е вашиот фокус? И дали вие го препознавате духот на времето, оној цајтгајст, во кој се менуваат работите, и вие треба да понудите дека тој вакуум ние ќе го исполниме со една разумна опција и алтернатива. Овако... И имам тука многу прашања. И каде тоа да го одржувате во живот, а да личи на возможно, и уште многу, многу, да. духот на времето за 10 години сосема се превртел, сега си ги поставуваш елементарните прашања, кои сум јас во идентитетска смисла и се останам. Така да предпоставам дека не е лесно за предизвиците што ги ставаме сега на една политичка партија како можност за одговор на се што едно здраво, пристојно општество ќе мора да го произведува како постоја немир кон било која политичка елита. Значи, Оливера, ви преска, устари на самиот почеток на емисијата, јас се обидов да говорам околу проблемот на десубјективизацијата на обштеството. Тоа е многу важна тема. Види, опозицијата наша игра против
тој основен бран кој се шири низ Европа. Од Британија преку Франција и Германија до Македонија. И затоа е недоволно атрактивна. Она останува на истите позиции со овие што се сега околу прашањето за името. Околу македонската голема историја, околу македонската и така натаму. Централната точка треба да биде радикална критика и ревизија на некој начин на македонското саморазбирање. Дали они имаат таков капацитет? Ја се сомнеам. Али тоа е многу важна работа. Значи, ние треба да се осознаеме како проблематичен фактор, а не како голем фактор. Ние сме, денеска, вчера се сретна со еден човек кој се занимава со статистика и кој на времето уште на Киро Глигоров му зборал за проблемите со македонската државотворна свест на луѓето во Македонија. Од каде доаѓа таа работа? Зошто е тоа така? Кој е ВМРО? Како срцевина, да речеме, на некоја наша историска легитимација. Тоа е тотално испревртена работа. Значи, што ми е зборот? Да речеме, една хемија обштествена, која може да биде позитивна, да покрене страсти, љубопитство и така натаму, свежина за некаков развој, оптимизам и така натаму, не може да бидат само теми овие што се по површината, дневни, ова што збори за коли, избори, датуми, комисии и така натаму, него теми од македонското саморазбирање, од ВМРО, преку македонската култура, преку македонската историја, преку растурање на тие митови и лаги на кои ние у ствари сме втемелени. Ние сме една нација во еден многу голем дел втемелена на лаги, абсурди и лажни митови. Тие треба да собере некој храброст, да ги отвори тие теми и да ги растура. Тоа е врзано со големи ризици по него како политички субјект. Али без преземање на тие ризици нема никакви шанси. ВМРО, знаеш како дојде на власт? Со темите за антијугословенството, антисрбството, антиалбанството, антиолигархијата, антиприватизацијата, лоповски и така натаму. Значи, тоа се големи теми. Ние треба да дојдеме со темите, ние, опозицијата, со темите за ДВМРовизација. Таа тема мора да се отвори. Мора да се отвори тој мит, бидејќи тоа е клучот за разбирање на македонската драма денеска и за отварање на македонските перспективи. Велики ви сега благодарам затоа што ќе влеземе во терминот. Мора да навлезам на ово. Бидејќи ова е клучното. Кога кажувате контекст на македонството, истото и за албанството. 10 години владење на Груевски и на Ахмети покажува она што сме, ние сме рефуз нации. И тој рефуз, овие луѓе го ни ги имаат покажено, ова сте вие. Ние ќе ве лажеме, ќе ве крадеме, ќе ве убиваме и пак ќе не гласате. Но тоа не кажува толку за Груевски и за Ахмети, тоа кажува за нас. Така. Што ние всушност сме? Но сега можеме тоа да гледаме на еден негативистички начин. Оно што треба е позитивистички од приот, е чекате, воред ние сме такви, воред нема да плачеме, дајте да направиме нешто ново од ова. Значи, зошто? Да ги тргнеме тие национални вредности и да ги вратиме универзалните вредности. Доколку не го направиме тоа, повторно, ова четворка и ова меѓународна заедница, тие ќе бидат виновни за некои други вредности кои веќе ни чукаат на порти. Но тука е таа црвена линија. И се надевам и имам предчувство дека веќе некои други глави, не по овие наши амбасади овдека третокласни, туку надвор сваќаат дека приказната, ова е почетокот на една друга приказна, независно од Груевски или другите. Ако не се вратиме кон универзалните вредности, тие наши национални, па и верски вредности што се замислуваме дека ги имаме, а ги имаме сгазено во секоја прилика, со секој глас за ВМРО и за ДУИ, тоа што ќе предоцна. Јас ви благодарам што вечера бевте мој гост и на крајот, колега Тричковски, се можам да ви речам дека
може да ви дојдат на гости во Решани и со вас да издебатираат околу овие теми, но ми се чини дека одговорите на македонското граѓанство стануваат брзи и се знак на препознавање со оние најдиректни работи кои се послед, знаете, кој вели, ке чекам само уште до овие избори и мојата намера да заминам од овде. Се помалку внатре подготвени луѓе се за таков темелен разговор во кој би биле сериозни слушатели затоа што всушност го финансираат собственото пропадање или умирање на собствената држава. Согласувам, фала ти за идејата. Благодарам. Во Решениот, благодарам што бевте мои гости вечер. Благодарам.